Маша се припоса со некој мој мота, мислам да за да се снаите, за да се одиме од тоа дома. Ево ќе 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 Карта Роман Полубикови, Русепи. А сега би го дотук, вето ќе сме да ги ја ќе ќе Ви позадушема да ви робот на испанка да дадувам из церемонија, аз ви додувам со ми категорија ши. Dear friends, now we start the awarding ceremony under 100 years. Russian Federation.